Во Општина Македонска Каменица започна асфалтирањето на асфалтниот пат до Саравско Мало во селото Саса. Патот се гради со грант од Европската Унија во износ од 260 000 евра, средства со кои се градат и неколку други значајни локални патишта во оваа општина. Како што истакна градоначалникот на Општина Македонска Каменица, крајна цел е подобрување на инфраструктурата во руралните области. Започнуваме со изградба на локалниот пат во село Саса до Саравска Мала и изградба на локален пат во село Моштица до Перчачка Мала. Денес сме сведоци дека ветувањата се остваруваат. Започнуваме со асфалтирање на локалниот пат во Саравска Мала, кој што е приближно 2 километри. Веќе штом ќе заврши асфалтирањето овде, започнуваме со асфалтирање на локалниот пат во село Моштица во Перчачка Мала, кој што е 3 километри. Значи, приближно 5 километри во еден проект асфалтирање на локални патишта во Општина Македонска Каменица, кои што ќе го подобрат животот на граѓаните во селските средини, но и ќе бидат причина плюс на оние кои што се иселиле да имаат можност да се вратат во нивните домови во селските средини, да ги заживеат со тоа што веќе се створени подобри услови, што имаме локален пат, а секој се посветува внимание и на другата комунална инфраструктура. Граѓаните на овој дел од Македонска Каменица се задоволни што по подолго време се решава проблемот со пристапот до нивните домови. Напред ние немаме проводен пат, тука ни трактор да пройде со блок да докара, песок да докара, дрва човек да откара надол да иска. А сега како што е и што го пробиеме, па и сега како со асфалт, ја ми се чини дека светоци се благодарат и ќе почне се повраща тува. Порно е, како не, он жито докарува, сено докарува, неќе никога се нафане, не чини пат. А сега едно нешто е пат. Инаку патот до Саравско Мало е со вкупна должина од околу 2 км, ширината на коловозот е 3,5 метри, а фирма изведувач е Жиколот Струмица.